Ja som inspektor Maxim Manševski. Во 2018. И па да то днес ме. Никой нема да ме украде, сама ќе се. Убиена е Фросина Крстева, моја најдобра другарка, задавена и силувана. Убиецот никогаш не го пронајдов. Што имаме? Е пронајдено женско тело. Иницијали, МГ. Каде? Дојде, да не се случило нешто со Мартина? По страна на граѓани. Дај. Девој, ако не можеш, не гледа. Максим, ти ме нешто спомнато за Фросина? Веќе 3 години не прозборе за тоа. Кога последен пат ја видовте вашата сестра? Рече дека ќе оди да се види со Стефан. Тој е дечко. 3-4 дена бевме скарани. Нито се слушнале, нито се виде. Истражите во секој детал за Мартина и Фросина. Максим, никога не сме да го отвори случајот Фросина. Двете силувани, двете задавени. Маш. Не ми се закажува и мене. Може би е жена. Ми спомна нешто, се рискубијат. Ровек и Мадрид, ова, што се вали или Стулија, Македонија? Омер, Демир. Кионаш мафија, кукаш, чиптаваш, Македон, Турч, Ром. Чека. Што правеше ке Омер таа вечер? Омери нука скрие сори. Не може мене во Македонија ми глуми шериф кој стигна. Македонија има сега во кравове, држава ли ли што е? Скрие сори пјан га Косова да ще прија. Налог зо имаш? Па гледаш во него. Некој излија од полицијата е внешен. Сите докази наведуваат кон тебе. Некој прави да изгледа дека сум јас. Ај серијски убијец, мора да има најмногу 3 жртви. Кој може би? Ева Максим! Ти? Стој! Так. Максим, што рече? Далеку сме од вистината. Од најголемата вистина.